Велигденски хаос на патиштата, 1303 прекршока, се возело брзо, пијано и со забрана. Само за безобзирно управување се приведени 57 лица, од кои шест за возење под дејство на алкохол, 23 за возење без возачка дозвола, четири поради претходно изречена забрана за управување на возило. Овие прекршоци се евидентирани на 10, 11, 12 и 13 април како резултат на редовните сообраќајни контроли што ги реализираат полициските службеници од сите сектори за внатрешни работи на патиштата низ државата. Лишени од слобода за безобзирно управување на возило биле 57 лица, од кои шест за возење под дејство на алкохол, 23 за возење без возачка дозвола, четири поради претходно изречена забрана за управување на возило. Во истиот период одземени се 22 возила по член 300Б од Кривичниот законик. Понатаму, според статистичкиот преглед од полициските активности, во текот на изминатиот продолжен празничен викенд, евидентирани се и 164 прекршоци за неправилно паркирање, како и 26 санкции за возење под дејство на алкохол, велат од Министерството за внатрешни работи. Од друга страна, пак, а согласно одредбите од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, санкционирани биле и 19 возачи на мотоцикли за неносење заштитен шлем. Исто така санкционирани се и 119 учесници во сообраќајот кои што не користеле појас. Согласно Законот за возила, 20 возила биле отстранети од сообраќај заради тоа што биле нерегистрирани, а пет заради техничка неисправност. Санкционирани се и 10 возачи поради неисполнување на пропишаните услови во однос на затемнување на стаклата на возилата, односно фолии. Сообраќајните контроли, како што посочуваат од Министерството, ќе продолжат и во наредните денови. Апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, со што заеднички да допринесат за побезбедни патишта.